Мислам, тоа е смешно, така да, окей е, окей е. Јас мислам дека, мислам, и се нервирам уметниците кои ќе ми се помешат во политика. Добро. Мислам дека уметник не сме да биде во никоја политичка партија. Можда греша, ама не знам. Уметникот го рачунам ко пацифиста, политики времево може да си носи свој, јас тоа е мое лично мислење и ни сум бил во партија, нема ни да бидам, ни во Југославија не бев во партија, тогаш една беше комунистичка. Ама види, имам Жанко, сосем друг може би подобро затоа што еве сега, на пример, сегашниот министер е од нашата фела и Окей, мене ми е другар, мене министерот ми е другар, не од Ама ги познава сите проблеми наши. Да, тоа е добро. Да. Може би е добро. Мене министеров заедно возиме точкови, велосипеди што викате вие скопјани. Така. Си возиме кога дојде Охрид и така натака и така натака. И сме блиски пријатели, ама тоа е веќе Ама многу е подобро па за сите нас, затоа што ни ги знае проблемите. Да. Ќе му помогне на сите. Да. Апсолутно. Јас пак ќе кажам, овај, окей, од фелата, да, треба да е. И сега министер е. Точно, нормално, да. Владеачката структура го номинира да биде министер, како да не биде член на партија. Ама не, и супер е човекот. Па, мене ми е приватно пријател, значи јас нямам сега контакт ни со таа. До сега, значи, па ние не сме имале човек од фелата. Така. Министерот, прв пат имаме човек од фелата, да. Немој сега. Министерот до сега, јас морам да кажам, морам да се пофалам дека одлично ги води работите, а како ќе биде понатаму, не знам.